Ние, како што имавме најавено, продолжуваме со нашите протести и штрајкови сѐ до наше решавање. После средбата со господинот Џушев, не најдовме нешто заедничко. Дел имаше нешто што го прифаќаме, дел не го прифаќаме од тој состанок. Па затоа продолживме со протестиве низ градов, иако градоначалникот не ни е надлежен нас за нашава ситуација, сепак ни излезе во пресрет и не прими. Како што кажа тој, се договоривме ние на неколку работи, а нашите барања до владата моментално ни се решавањево на проблемов го прифаќаме во рок од 6 месеци да се решава, ама потхитно да ни се исплатат две плати за да отпочнеме да работиме. Ова ќе биде известено, мислам, имаме ние доставено до владата, до господинот Кочан Џушев и до премиерот Зоран Заев, ама се надеваме дека градоначалников ќе поттурни малце работава и дека ќе дојдеме многу брзо до решение во наши. Дали продолжувате со протестите? За сега ние продолжуваме со протестите. Ова денеска случајно беше пред општината, како што кажав, иако не ни е нас во општинава, не ни е должна нас за нашава фабрика да решава проблеми, ние продолжуваме со штрајкување по улици, евентуално ако не дојде до решение и до влада да се оди во Скопје. Пред да се штрајкува пред влада. Ние истото го кажавме на претходниве разговори дека ветувањата како ветувања сите се добри. Ама досега ниедно ветување не било исполнето. Значи, не само од страна на Џушев, и пред тоа и од Пешевски и од други министри од претходната влада. Значи, барате брзо решение? Бараме најбрзо решение. На мое барање ги примив претставниците од синдикатот да ми кажат што е проблемот и зошто е протестот пред општина. Дојдоа четворица претставници од синдикатот, зашто разговаравме заедно, ми ги кажаа проблемите кои што ги имаат како компанија. Пред 4 месеци исто така разговаравме на оваа тема. Тогаш имаја барање да добијат одредени средства од Владата на Република Македонија, за кои што кажаа дека ќе бидат употребени тие средства за репроматеријали, за да почне фабриката нормално и редовно да работи. Владата токму така и ги обезбеди тие средства, како што ми кажаа, околу 16 милиони денари, но правилно не биле распределени тие средства. Биле дел за плата, а дел не знаат зашто се употребени и мислат дека се злоупотребени тие пари. На денешниот состанок што го државме заедно, се договоривме и му ветив дека ќе ги информирам сите надлежни институции во Република Македонија, пред се Министерството за економија, кое што е надлежно за ова. Ќе го информирам и вицепремиерот Анџушев, а исто така и премиерот Заев за ова што се случува во ова Еврокомпозит и мислам дека мора да се најде решение на овие вработени во оваа компанија во Прилеп, еднаш за секогаш. Мислам дека тоа им го вети премиерот Заев и тоа ќе го исполни, јас се надевам, затоа што верувам во него и се надевам дека вработените ќе бидат задоволни на крајот.